Реформите во медиумите и денеска ги извадија на видели на различните ставови на двете најголеми политички партии ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ. Опозициската СДСМ упати апел до медиумите и невладините организации да станат дел од овој процес и да земат учество во работните групи. Во овој момент укажувам на тоа дека од првиот момент кога невладините организации и издруженијата побараа да бидат вклучени во процесот, се заложив за тоа да бидат дел од процесот, меѓутоа меѓународните посредници сметаа дека поинаку треба да се води целата оваа активност. Поповски изјави дека СДСМ стои на тоа дека на Македонија треба деполитизација и полна демократизација на МРТВ и на Агенцијата за медиуми. Според него, треба да се создадат основни услови за на 24 април да се одржат фер и регуларни избори. ВМРО ДПМНЕ ги отфрли предлозите на СДСМ и побара саморегулирање и поставување на етички стандарди во медиумите. Портпаролот на ВМРО ДПМНЕ Илија Димовски побара либерализација на медиумскиот пазар според препораките на Европската унија. Ние, како што и во една претходна изјава кажав, поддржуваме и предлагаме поддршка од државата на процесот на саморегулација и воспоставување на етички стандарди воспоставени од самата новинарска фела, како во секој медиум посебно и засебно, така и генерално за целата новинарска фела. Предлагаме либерализација на пазарот, слобода на пазарот и предлагаме воведување на највисоките стандарди кои што ги имаме во препораките од Советот на Европа, Европската радио, Дифузна унија и Европската комисија. Рокот за медиумските реформи неколку пати се одложуваше. Последниот збор се очекува да го има европскиот медиатор Питер Ван Хауте и новинарските здруженија. Реформите во медиумите ги опфаќаат Македонската радиотелевизија, Државната новинска агенција МИА и Агенцијата за медиуми.